Побивање. Побивањето е аргументација која се користи при напаѓање на аргументите на спротивниот говорник. Побивањето е дизајнирано да ги нападне аргументите на противниците и да ги посочи и објасни недоследностите во говорот на противникот. Побивањето во дебатата треба да следи соодветна структура и рамка. Говорникот треба да има предвид колку време има за да го изнесе својот говор. Говорникот треба да си го распредели времето во говорот соодветно, со цел да овозможи доволно простор и за презентација на сопствени аргументи и за побивање. Треба да има структура и организација на побивањата. Побивањата насочени кон еден аргумент можеме да ги насочиме, препорачливо кумулативно, кон сите негови составни делови. Она што може да се побива се следниве елементи на еден аргумент: тврдењето на аргументот, објаснувањето на аргументот, доказите во аргументот, врските во аргументот. Како се побива тврдењето на аргументот? Можеме да не се согласиме со понуденото тврдење, тврдејќи дека тоа не е вредност достојна за бранење, дека е погрешно, дека е политика што штети, или пак дека нашата вредност, политика, тврдење е пооправдано. Можеме да креираме и противтврдење, контратврдење на нивното и со самото тоа би креирале противаргумент, контрааргумент, што ќе треба да го елаборираме следејќи ја базичната структура на аргументот. Како се побива објаснувањето на аргументот? Можеме да не се согласиме со објаснувањето на тврдењето. Тоест да пробаме да докажеме дека самото објаснување не е рационално, тврдејќи дека постојат логички грешки во логицирањето зад објаснувањето, или пак можеме да тврдиме дека објаснувањето не е во директна корелација со тврдењето што мора да се докаже. Како се побиваат доказите во аргументот? Можеме да ги оспориме доказите што се понудени од страна на противничкиот тим, оспорувајќи ја нивната валидност. Пример, изворот на доказот, временската рамка на доказот, применливоста на доказот во дадениот контекст и така натаму. Како се побиваат врските во аргументот? Секогаш можеме да тврдиме дека тие се меѓусебно неповрзани, дека не произлегуваат едни од други и дека не ја докажуваат главната поента на аргументот и заради тоа не го потврдуваат тврдењето.